Добро вечер. Судскиот процес за трагедијата во Кочани ќе се одвива во Скопскиот кривичен суд, откако Врховниот суд го определи за надлежен да ја води постапката за пожарот во Пулс. Сите доказни материјали против 34-цата обвинети по Пладнево со 2 возила и полициска придружба се доставени до Основниот суд во Скопје. Михајло Видимлиски. Предметот со обвинението и доказите за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани е доставен до Скопскиот кривичен суд. Претходно Кочанскиот суд се иззема, а Штипска апелација го достави до Врховен, кој одлучи дека стварно и местно надлежен суд за постапување по предметот е Кривичниот суд во Скопје. Врховниот суд, анализирајќи го кадровскиот и техничкиот потенцијал на основните судови во Штип и Струмица, како судови со проширена надлежност на територијата на апелационо подрачје Штип, утврдил дека во наведените судови нема доволен број на суди од кривична област за кои нема законски пречки да постапуваат по конкретниот предмет. Од тие причини, Кривичниот суд во Скопје определен како надлежен за постапката. Имајќи ја предвид обемноста и сложеноста на предметот, бројот на обвинети и бројот на оштетени, обемниот доказен материјал и јавниот интерес за истиот, Врховниот суд ценел дека по конкретниот предмет треба да постапуваат судии од кривична област кои со стекнатото искуство и познавање на кривичната материја ќе овозможат гаранција за ефикасност, стручност, законито постапување, а преку постапката ќе допринесат и за сензибилизирање на јавноста, како што е наведено во решението на Врховен суд. Велат од кривичен од каде додаваат и дека согласно АКМИ системот, обвинението ќе биде распределено на Совет за оценка на обвинение, ќе им се достави примерок на обвинетите и ќе почне да тече рокот за приговори, а потоа ќе биде закажана седница за оценка. Со обвинението за трагедијата од 16 март во која загинаа 62, над 200 беа повредени. Опфатени се 34 лица, но и 3 фирми на собственикот на дискотеката кој е првообвинет. Тие се обвинети за кривични дела со кои предизвикале значителна опасност за животот и телото на луѓето и за имотот од поголеми размери. Истрагата пак со која се опфатени околу 30 поранешни и сегашни полициски функционери и службеници ја води обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Јавниот обвинител од специјализираното оделение за гонење на кривични дела ги презема сите неопходни действија за расветлување на случајот, меѓу кои сослушување на лица во својство на осомничени и во својство на сведоци, како и прибирање на други докази, велат оттаму. Инаку за 11 лица кои првично беа осомничени, обвинителството ја запре постапката со образложение дека нема докази. Еден од првично осомничените е починат и ја прекина истрагата и за членот на групата ДНК поради лошата здравствена состојба. И шефот на дипломатијата Муцуски со идентичен став како премиерот Мицкоски за изјавата на еврокомесарката Кос, која како едно од обележјата на идентитетот ја наброи традиционалната македонска кујна. Порача дека и во 21. век постојат земји кои се обидуваат на срамен начин да ја оспорат многувековната македонска историја и култура. А на внимателност во изјавите од европските челници денеска повика и од опозицијската СДСМ. Идентитетот е посебно во овој регион, сложена категорија. За жал, и во 21. век се уште категорија кои што земји кои што се нарекуваат европски се обидуваат да го оспорат. Но за нас нема дилема дека историските личности како што се Делчев, Груев, Сандански се дел од нашиот идентитет, како што се и прекрасните манастири, преубавите џами, клучен фактор на македонскиот национален идентитет и нашиот јазик, кој што го зборувале и нашите баби и дедовци, и нашите прабаби и прадедовци, и никој, апсолутно никој нема право да го оспори тоа. Опозицијската СДСМ вечерва на седница на извршниот одбор потврди уште 10 кандидати за градоначалници од нивните редови. Меѓу нив се имињата на кандидатите за Пехчево, Босилово, Прилеп, Охрид и Струмица. Во следните 2 недели, како што најави партискиот лидер Филипче, ќе се знаат имињата на речиси сите кандидати со кои ќе трчаат на локалните избори на есен. Во Охрид кандидат за градоначалник ќе биде претседателот на општинската организација, доктор Асен Шајн. Во Демирхисар, Златко Кузмановски, претседателот на општинската организација. Во Струмица, кандидат за градоначалник ќе биде претседателот на општинската организација Маријан Даскаловски. И во Дебрца, исто така,
председателот на општинската организација Љупчо Паунковски. И овој процес на селекција, исто како и претходниот, ги следеше истите критериуми, анализа на резултатите од анкетите, разговори бројни со членови на општинските организации, на вистина инклузивен процес кој што вклучуваше на многу луѓе кои придонесоа во најпрво предлагањето, а после и селекцијата на кандидатите за градоначалници. Пожарот во Валандовскиот регион предпладнево повторно се активирал поради силниот ветер и се шири кон Казандол и Фурка. А вториот огнен крак кон Богданци, информираше за Канал 5 градоначалникот на Валандово Перо Костадинов. Од ЦУК посочија дека се гасне и од воздух и дека во справувањето со огнените јазици се ангажирани над 50 лица. И дека станува збор за сериозен пожар кој што запаќа голема површина со населени места од расфрлан тип, што представува и потенцијална закана за животот и здравјето на населението, како и за објекти, имоти, инфраструктура во овој регион. Во утринските часови беше така денес, но под влијание на ветар, истиот е пак разгорен и е надвор од контрола во моментот, значи гори ниско стеблеста шума. Запаќа површина и на општина Валандово, се движи на кај општина Богданци и општина Доеран и Гевгелија е тука. Теренот е поприлично непристапен, значи шумски терен. Населените места во нашата општина вчера Грчиште беше под опасност, но се вклучија, значи, сите и соседни и од други градови противпожарни единици се вклучени и воздухоплов. Поради информациите сега што се од терен е далеко од населените места, но по зависност нели од временските прилики, од ветрот, се менува таа состојба. А од владата уверуваат дека се драстично поподготвени за справување со летните пожари за разлика од лани. Најавуваат дека над 50 магазински возила на војската и на полицијата ќе бидат пренаменети за гаснење шумски пожари. Во меѓувреме и двајцата пензионирани пилоти се враќаат во пилотските кабини и повторно ќе ги летат ер-тракторите кои што се клучни за справување со шумските пожари во текот на летото. Од пензионерското повторно во пилотското столче, ветераните Стоје Арсовски, Васко Михалчев и Летово одговорија на повикон на државата од воздух да се борат против евентуалните огнени стихии. Арсовски за Канал 5 вели дека со Дирекцијата за заштита и спасување подпишале 2-годишен договор, период во кој државата се заложила да обучи нови кадри. Се надева дека набргу ќе се најдат кандидати, а младите ги повика да размислат за оваа професија во која набргу вели ќе се влюбат. Од 90-та година. Тоа е прв чекор од некој да се заинтересира нешто да направи за да се створат некакви кадри. Седнавме со директорот, кажа дека друго решение он не може да најде во моментот затоа што треба да се одшколуваат пилоти. Прво треба да ги најде, па да ги одшколува, па после 2 години да почнат да гасат пожари. Младиве да покажат малку интерес, ако не друго да пробаат, дали им лежи, дали би можеле тоа да го работат, затоа што кога ќе влезеш во тој свет, се повеќе го засакуваш. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Ангелов уверува дека засегнатите институции од пожарите интензивно работат на потребните реформи, а посочи дека покрај пензионираните веќе е во разговор со уште 3 пилоти, а ќе се бараат и повеќе. Вели потребно е трајно решение на овој проблем. Доколку има лица со професионална дозвола, имаат голем број на часови на налет, нека дојдат да поразговараме, можеби и државата ќе партиципира во останатиот потребен број на часови на налет, затоа што мораме да го решиме овој проблем со пилотите трајно. Ангажманот на пензионираните пилоти е само крпење на дупки, ние треба да најдеме трајно решение и работиме на него. Драматично сме поподготвени од лани за справување со пожарите, кажа премиерот Мицкоски, особено поради навременото ставање во погон на воздухопловите, но и поради 50 магационирани возила на војската и полицијата, кои се адаптирани за гаснење на пожари и ќе носат до 6 тони вода, а ќе ги управуваат лица од МВР и Арама. Се модернизираа, обработија, им се инсталираа посебни резервоари за вода, се купија пумпи,
кои што работат на висок притисок и можат да пристапуваат на непристапни терени, тоа што многу ни беше важно навечер кога оганот, како што велат, спие стручно, да може да му пристапиме и да го угасиме за да не се распланти преку денот. Во меѓувреме, во фаза и обновувањето на лиценцата на Дирекцијата за поседување на флота против пожари, која се обновува со секоја промена на директорско место, а во моментов исполнете и условот откако ветераните Михалчев и Арсовски се вратија. Толку во вечерните вести. Од вечерната понуда на Канал 5 издвојуваме втор дел од На кавга со Иван и Ристо Никовски. 23 часот, тука на Канал 5. Пријатно.